Што подразбирате под слобода на изразување, медиумски слободи и активизам? Тоа се основни човекови права. Секој има право да се изрази, секој има право да го објави своето мислење. Медиумите може би во тоа имаат малку поодговорна улога отколку граѓаните, и улогата на медиумите во промовирањето на слободата е исто така многу битна. Ние поминуваме низ еден тежок период, каде што медиумите беа под голем притисок, и оценките за слободата на изразувањето воопшто и на медиумите се многу лоши. Но се надевам дека тој период е зад нас и сега доаѓаме до сосема нови предизвици. Затоа што медиумите се во прилично девастирана состојба и од етички и од професионален аспект. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите слободата на изразување, медиумските слободи, па и активизмот во таа? Секако како новинар, практикувајќи ја слободата и застанувајќи на страната на граѓаните, значи имам понекогаш заборавено некои основни работи зашто се медиумите воопшто овде. Медиумите се овде да застанат во одбрана на граѓаните, во интересите на интересите на граѓаните пред власта. Дали се соочувате со некакви притисоци и на кој начин се справувате со нив? Секако дека сам се среќавал со притисоци, значи во мојата кариера и како новинар, и како уредник, и како главен уредник, сум се соочил со огромни притисоци. За жал, тоа може би веќе не се случува во таа мера, но ние навистина излегуваме во еден период каде што навистина да се биде уредник беше да се биде меѓу чеканот и наковалнат. Затоа што притисоците од политичките и економските фактори беа огромни, а од друга страна поддршката на граѓаните за медиумите и за новинарите беше опаднат. Така што ги преживеав тие тешки моменти, се надевам дека сега ќе биде малку поразлично. Што би препорачале како до послободни медиуми, до слобода на изразување, како да продолжи борбата понатаму? Секогаш поривот, иницијалната каписла мора да дојде од граѓаните. Значи, граѓаните да станат свесни дека вистината е нивна. Тие треба да ја знаат вистината. Значи, вистината да е основна и тоа поривот да доаѓа од граѓаните. Затоа што многу полесно им е на медиумите да работат, кога интересот на граѓаните за вистината е поголем. И затоа граѓаните мора да има и момент на медиумска писменост, каде што мора да се научат да препознаат вистина од лага. Значи, ние живееме во едно време каде што многу тешко се распознава вистина од лага. Може би затоа што има многу повеќе лаги од вистини. Но граѓаните мора да научат, а медиумите треба да бидат најодговорните и да работат на својот интегритет и идентитет посилен, за да може граѓаните да им веруваат.